Добро утро за Сергеј Зафировски, генералниот менеджер на Insider ID, тоа е агенција која се занимава со анализа на пазарите, која што се занимава со друг тип на економски анализи, менеджерски маркетинг анализи и така натаму. Веќе подолго време ние Сергеј го имаме еднаш до два пати во сезона кога излегуваат оние ваши познати анализи на пазарот на малопродажба, особено на синџирите на овие супермаркети и така натаму, бидејќи се тие на вистина многу многу интересни. Сергеј, на крајот на годината сме, зад нас помина една многу тешка и би се рекол, не сам економски, во секој поглед компликувана година. Интересна година, нарекол, поише него. Интересна година, да, секако, нема да заборавам уште долго време. Кој е заклучокот во областите кои вие ги покривате како агенција? Кој е заклучокот за оваа помината година? Ова не го прашувам случајно и не го прашувам заради реч што се вели, бидејќи општото мислење дека економијата патеше оваа година е веројатно точно, но само во некои сегменти. Има делови од економијата кои што и на домашно и на светско ниво неверојатно просперираат токму заради пандемијата. Па сакам да прашам кој е анализата на изминатата година за секторите кои вие ги покривате како агенција. За да видиме кој беше точниот ефект од кризата, ќе мора да почекаме негде мај таму да искочат завршните сметки, па да видиме дали тоа, ја го нарекувам, плачење е реално или не. Годината беше многу интересна. Беше тешка, да, психички, економски, финансиски, здравствено, во секој поглед. Но како и секоја криза претходна, така и ова имаше потенцијал за раст. Мислам, да бидеме реални. Се има и фирми, има и индивидуалци што заработиле многу пари во истата таа криза. Во однос на мала продажбата, да, ја тука се сложувам дека од една страна падна делот, поготово услужната дејност, има голем проблем како туризам и угасителство. Угасителството и тука исто дискутабилно колкав ќе биде тој пат и кои фирми ќе биде всушност тој пат. Но апсолутно има сегменти кои што забележаат доста добри перформанси во период на криза. Еден од тие сектори е мала продажбата. Ние правевме некоја анализа во однос на официјалните бриги кои што ги има статистика, бидејќи завршните сметки допрва би требало да се прават. Малопродажбата има многу мал пат споредбено со други сегменти, што е сосема во ред. И на крајот од денот секогаш викаме дека во кризата нема да се вика криза ако ние сите заработуваме пари. Значи тоа што е, да кажам, нулата е многу подобар резултат од тоа што би можело да биде негативно. Всушност од она што јас го забележувам следејќи се разбира многу поповршно отколку вие тоа што го правите следејќи некакви економски трендови во Европа па и во светот, едноставно потрошувачката се пресегла од едни во други сектори, на пример. Луѓето многу помалку излегуваат и заради мерките по кафеани и туризам и одат на одмори и така натаму, тоа сите го преживеавме. Но од друга страна значително се вложува повеќе во купување нови деловни простори, нови станови за домување. Индустријата за производство на намештај не може да постигне од нарачките. Имам и лично искуство, бидејќи денови има потреба да барам некои работи. Ми велат кај да влезам, значи во 5-6 фирми дека се пребукирани. Сакате кујна да ви направат? Може, во март месец. Сакате тросет да купите кој го произведуваат тука? Може, во април месец испорака. Сакам да кажам, значи се шифташе некако, се пресели потрошувачкото од едни во други сектори. Во малопродажбата, во овие синџири кои вие ги покривате, предпоставам дека тој порив да се набават намирници за резерви веројатно доведе до скок на некои, можеби, типични производи кои што во тој случај се купува едно време снема макарони и шпагети. Така, па тие се подугаше рок, што се, затоа и тие скокта. Многу интересно, како се вика, е тоа што следната година ќе биде обележено со сосем беден друг тренд. Сега, што ќе влие исто така и на мала продажбата. Ние годинава имавме криза, беше тешка финансиски, сите вика дека државата треба да помогне, нели, дека треба да има пари. И така натаму, и така натаму, една работа забораваме дека тие пари кои што државата ги дава еден ден ќе мора се вратат. Вака така или онака. Значи дали ќе биде зголемени данаци, зголемено ДДВ, значи како да е, тие пари апсолутно ќе мора се вратат без разлика кој е на власт и како ќе биде. Едноставно гледаме што се случува со државниот долг и тоа апсолутно ќе има ефекти врз самата потрошувачка. Годинава да луѓето ги дотрошуваа буџетите кои што ги имаат. Живеа во некој, да кажам, во некој период фазла, ајде да го наречам, кај што они има одолжување на кредитите, значи остануваат дел од парите пак да трошат.
порасот на цените на станови, стан не може да се купи у Скопје. И јас од лично искуство гледаме сега дека тоа е исто така проблем. Цените се одржуваат, па дури растат. Да, растат заради тоа што луѓето едноставно бараат тие заштити што ги имаат да ги вложат во нешто што сметаат дека не би можело да падне со вредност и се надевам дека нема да падне, но 2021 ќе биде обележено многу по како многу потешка економски според нас, отколку што беше. Значи вистинскиот удар допрва следи. Допрва следи. Е сега тука има еден позитивен момент што ја секогаш го кажувам, има две работи во однос на бизнисот. Првиот аспект е економскиот дел кој што апсолутно ќе биде тежок и вториот дел е бизнис аспектот од самиот бизнис кој што сметам дека ќе има многу поголем потенцијал отколку што имало во претходните години. Со други зборови ќе биде на одлуките на менаџерите како ќе ја дочекаат и како ќе ја поминат идната година. Апсолутно. Заради тоа што во секоја криза сите фирми раскинуваат, прават нови договори, пробуваат да ги оптимизираат трошоците, пробуваат да ги оптимизираат процесите. За него ќе биде лоша годината, за него ќе биде добро. Е, конкретно за нас и како инсайдер зборам како агенција за истражување, па и да кажам за IT секторот во држава и тие што се извозно ориентирани е многу повеќе потенцијал отколку што е закана. Дали тоа што земете вие дека во Франција, Германија, Италија и западниот свет, они допрва ќе почнат да ги оптимизираат трошоците, тоа за македонските фирми ќе биде доста голем потенцијал. Вие неодамна правевте и анализа на IT секторот во Македонија. Да. Мислам дека објавивте нека пред колку. За масите работевме, да, они објавија јавно. Што така покажуваат тие трендови? Оти овдека секоја власт се фали дека ќе прави силиконска долина, ниједна во тоа не успева, но реално како да во последната година две, можеби заради ова седење дома, ја не знам што е причината, како да пораснува тој сектор и како да во Македонија веќе се стабилизира, па луѓето не мора неопходно да заминуваат надвор заради не знам колку повисоки плати, бидејќи од тоа и овдека добро се живее. Што е перспективата на тој сектор за идната година? Слободно би кажал дека ние би можеле да бидеме програмери за едно 5-6 години. Ќе бидеме многу посекни од тоа што го работиме. Има според мене без разлика што ние правевме анализата за масите работевме иначе. Има спектакуларни перформанси. Значи од раст на продажба, приход, извозно ориентирана, значи од 1 милион евра. Претпоставувам дека тоа е 90% за странство се работи, па, да кажам. Има и домашни фирми, али од тие што се да кажам извозот е отприлика околу 1 милион евра, не 1 милион евра приход, отприлика беше околу 60% извоз, 30% увоз, што е прилично добар трговски суфицит. Плати имаат убедливо највисокиот било кој сегмент, значи во нивната просечна плата е над 60.000 денари. Значи има и дискрепанца и нагоре и нагоре и надоле. Имаат ненормално добри услови за македонски услови се ненормално високи во однос на работна околина, начин на работа. Е сега да бидеме реални сите да збориме Силиконска долина, Македонија има во тој сегмент зборам програмирање околу 8.000 вработени. Еден човек пред еден предавач пред неколку години на Македонија 2025 настана доста добро кажа. Вика, Македонија може да биде дел, еден сектор само од големите фирми, заради тоа што 8.000 луѓи не се нешто феноменално ние да збориме за Силиконски долини и за што сме. Веројатно тоа е една од зградите на не знам која фирма. Апсолутно. Во Калифорнија, на 10-то крило, US 2, 8.000 вработени. Добро, една зграда. Како Али... значи тоа ќе расте идната година, апсолутно. Ќе оди само напред? Тоа ќе расте во наредниве 10 години, така да затоа викам ние може да фатиме некој бран. Има многу голем потенцијал, стварно има многу голем потенцијал и државата би требало да го гледа тој сектор многу повеќе како начин за излез на целата економија од криза отколку на самиот тој сектор дека е добар. Дека Македонија е премногу мала, да не се лажеме ние. Ние имаме 10 милиарди GDP. Така да ние сме многу мали у светски рамки да се тоа што ние би го понудиле без разлика на секторот и производство и трговија и IT има светот потенцијал да го едноставно да го купи. Тоа значи дека државата ќе мора да ги преорганизира своите приоритети. Ние гледаме дека државата га дава огромни субвенции во сектори во кои што има многу повеќе вработени, не знам, земјоделието на пример, но кои што остваруваат по своите приходи и по своето влијание врз општата економска состојба помага ефекти од колку еден релативно мал сектор, еве со 10.000 вработени и така натаму. Ама Сергеј, тоа преведено во политиката значи гласови.
Така што ако во секторот земјоделие има 130.000, 200.000, не знам, непосредно, посредно, да кажем, повлијаени од политиките на владата, во секторот на IT индустријата има 8.000. И тоа се 8.000 наспроти 200.000, прилично голема разлика. Сепак, да прашам, може ли оваа година се заокружи со еден заклучок дека без разлика што се согласувам дека последиците допрва ќе ги видиме кога ќе стигна сметките за едната година така натаму, ја поминавме ли да речеме може би по-безболно отколку што беше заканата за една обшта блокада заради здравствената катастрофа во целиот свет на економијата? Тоа е многу по-комплексно прашање, тоа што ви можам да одговорам. Можам да одговорам повеќе за економски, заради тоа што ги гледаме бројките, ги споредуваме, ги гледаме другите држави што како прават. Тоа за политичка дел не можам да го коментирам. Можам да кажам дека тие 8.000 може да вредат многу повеќе од тоа што ние мислиме, многу повеќе од само 8.000. Но не би навлегувам, значи заклучокот би бил следен. Завршивме на доста комплицирана година. Имаме доста поголем предизвик пред нас како можност, да кажам, за ние да го инкасираме. Треба малку би советувал да отрнеме мајнцето од оној негативен став. Да, тешко е, ќе биде тешко. Пред некој ден прочитав многу интересна работа, вика економисти се занимаваат со анализа на кризи кои што не можеле да се предвидат, зашто иднината би била нешто различна. Така да сигурно ќе имаме вакви кризи во иднина. Едноставно треба да најдеме начин како да го извадиме најпозитивниот дел. Да, ќе има криза, ќе има проблем, ќе има отпуштање, ќе има намалување на поварувачката, но пред се би требало да најдеме начин како тоа ние да го инкасирам. Впрочем, како што велат, тоа што нема да те убие, те прави посилен. Апсолутно, да. Сергеј Зафировски, благодарам. Јас мислам дека на линија би требало да имаме нашата Елизабета со линк кој што е негде ка поставен околу така е околу Ѓорѓе Димитров гимназијата во Скопје. Се уште се местат, добро, еве ми јавуваат, тоа е технологија, ми јавуваат, дека се уште се местат. Линкот не пака. Линкот, па обични гостите знаат да задоцнат и така натаму. Сергеј, ќе има ли големи промени точно во она со што вие се занимавате во Синџирите за малопродажба на големите, да кажем, компании како, што знам, Верот, Инекс, Стокопром и така натаму, од овие што ги испитувате и така натаму. Очекувате големи поместувања ината година. Јас просто се чудам кога ги гледам овие големи два молови кои што се градат во Скопје. Едниот е оној огромен кај Хотел Континентал на влезот на источниот влез од Скопје. Изгет. Другиот е овој на Лимакс кој што е зад Рамстор. Мислам, локациите се познати. Тоа се толку огромни квадратури во кои што ќе има веројатно многу големи самопослуги и така натаму. Има ли потенцијал македонскава, да кажем, база да поддржи тој тип на развој како што предвидуваат овие во мало продажба. Па како што викам, стално викам кој ќе купува во овие се. Па сите викаме тоа. Не ми е јасно, а гледам чините пробиваат небо, валде се распродадено уште пред да биде завршено во градба, не знам. Ќе влегува сега и Шпар, како што разбравме во Изгеј, тој кај Континентал. Сега тоа беше некоја информација, не знаеме дали е 100%, би требало да е 100% валидна. Очекуваме сигурно да има промени. Очекуваме да има промена од една страна, тоа што и вие го кажавте дека ќе има проширување повторно на лансите и ние не знаеме кој ќе купува, зашто апсолутно според нас е пребукирано веќе со малопродажни објекти, но очигледно дека маркетите сметат дека тоа е најдобриот начин за раст, предпоставувам, во нивниот мајндсет. И другиот дел ќе биде тој се повеќе, како се вика, акцентирање на оној e-commerce дел, кој што допрва ќе видиме колку ќе биде одржлив за понатамошен развој. За крај само ме интересира, дали дел од ова што го говорите е причината затоа што, например, Lidl не се појавува во Македонија, бидејќи на Балканот го има рече се сегде, премали сме за таква операција или никој не се, или може би конкуренцијата во тој сегмент во Македонија преголема, например? Па Лидо нели имаше пред некој време некоја неофицијална информација дека ќе влегува во Македонија. Да. Сега слушам пак дека има некаква неофицијална информација дека има нешто такво.
Може би не влегува прво. Македонскиот пазар не е мал, предпоставувам дека они би сакале да влезат повеќе, да откупат некого, отколку да, да развиваат собствено. Да, се, така, да. Па заради тоа што сите локации генерално во градот се, во градовите се зафатени од веќе постоечки таланци. И сега он би требало да направи нешто сосема ново или да направи некој нов објект што повторно ќе биде нешто да го развива или да влезе преку веќе постоечки многу продолжен ланец. Така да сигурно ќе има промени без разлика дали влезе или дали влегува или не некој странски играч, има промени на македонскиот пазар сигурно. Сергеј Зафировски, Инсайдер ID, благодарам за утреско гостување и за овие занимливи проценки во кои што не гледаме песимизам, туку гледаме можност за оптимизам, што е веројатно нешто ново кога разговарате за македонската економија.